Борбата за влез во Прва лига е сведена на четири екипи. Брегалница е лидер во Втората лига со 55 бодови, а пак Охрид, Скопје и Шкенди Рачиново го делат второто место со по 53 бодови. Брегалница и Скопје ќе бидат во предност во однос на Охрид и Шкенди Рачиново, кои ги очекува полуфинален двомеч во Купот на Македонија, за што дополнително ќе им треба енергија и сила, а тоа значително ќе ги потроши екипите и може да биде многу клучно во моменти кога се решава за влез во Прва лига. Брегалница веќе в сабота ја очекува дерби меч во Радовиш против Детонит Плочковица. Следува лесен меч на домашен терен против Слога Виница, а потоа два тешки натпревари против Беласица во Струмица, на домашен терен против Шкендија Рачиново. Во претпоследното коло Брегалница ќе гостува во Кочани кај Осогово, а потоа игра дома против Победа во рамки на последното коло, што ќе значи сигурни три бода за екипата на Владко Костов. Охрид веќе в сабота ќе игра против Преспа, каде трите бодови се сигурни. Следува првиот меч од полуфиналето против Силекс, а потоа Охрид ќе игра со Тетекс во гости, а веднаш потоа и дербито против Скопје во Автокоманда. Потоа Рибарите ќе играат во реманшот од Купот со Силекс, па следува лесен меч против Големо Конјари дома. Потоа Охрид ќе гостува кај Детонит Плочковица во дерби меч, а сезоната Рибарите ја затвараат против Слога Виница со сигурни три бода. Тимот на Скопје ќе игра против Каменица Сасе веќе оваа сабота, потоа Рибарите гостуваат во Ресен кај Преспа, па следува дерби со Охрид во Автокоманда. На 9 мај, екипата на Александар Таневски ќе гостува кај Тетекс. Во претпоследното коло Скопје ќе игра против Големо Конјари, каде ќе има сигурни три бода, и во последното коло дерби со Детонит Плочковица. Тимот на Шкендија Рачиново веќе в сабота ќе има сигурен триумф против Победа. Следува првиот меч од полуфиналето од Купот против Тетовска Шкендија, потоа мечевите со Кожух во гости и дома против Вардар Неготино. Екипата на Берат Имери ќе го одигра реваншот од полуфиналето во Купот, а потоа ќе оди во Штип на дерби со Брегалница. Следува мечот со Новоци на домашен терен во рамки на претпоследното коло и во последното коло Шкендија Рачиново ќе гостува кај Каменица Саса. Секој бод е повеќе од важен. Еден кикс може да значи еден, два, па и три чекори назад во трката за првото место. Дали Брегалница ќе го сочува првото место и дали тие два бода предност кои сега ги има тимот од Штип ќе бидат доволни? Останува да видиме. Три екипи во обид да ја симнат Брегалница од врвот. Само првото место води директно кон Прва лига, вториот и третиот играат бараж, а еден тим во целост ќе извиси.